Јас субвенција ја земено за 2014-2015 година за, за млеко, за кравјо млеко, поради за 2014 гласање да го беа изборите, бев како наблюдувач по Социјал-демократскиот сојуз и тука се закоси работело, излезе кола, што делеше пари низ селово, јас се наблюдував колата, е запрев и тогаш излезе делеше пари низ селото и му рече или работава да ти биди, тој ми рече не, не пчуј, не навредувај, терај си и бркај си својата работа. Добро, така реко на кабиди и вате тој ме пријаве полиција, полиција дојде да ме приведу. Што ми направија во полиција? Не ме приведија, ми вршеја притисок за да ме предува, јас не ќе да му, се, да му седава за да ме приведу. Со кој образложение сакава да ме приведу? Поради на што сум карал на... А вие чуевте? Не, имав тука сведоци околу мен. Вие го видовте дека дели пари? Да, лично. Со кого делеше пари и кому? Сам беше со колата и шеташе по куќите и со куфер имаше внатре пари, имаше болни туци, но кеше му делеше парите, ни се кеше шеташе. И кажа ли? И то рано са балјето беше. Во колку часа за прилик? По прилик ке 7,5 сато беше. Кажува ли луѓето дека им дели пари? Ти ја што се нивните, никој не ти кажува, овие остран, тука јас ке што се расправав, само тие што ме видуваш што ми беа сведоци. По колку пари им даваш? Од 500 по 1000 денари му ги подкупуваш. За да, да излезе на гласање, да гласа за ВМР. Јас го видов и тогаш го сопрев, и од тогаш, отко се закачкаме со мене, ти викам и запале колата и замине од ова селото, замине по други села, ќе ми ти да делеу пари. Поради таа омраза што се замразиме од тогаш и ме зедат цело време поднози и никако не можам субвенции да земам. Исполнувате ли критериумите? Да. Поднесувате документи? Секој, на секој тромесече ги поднесуваме документите. Се се вред документите и сега под тие закани од, од 2014 година до ден денеска немам субвенции за млекото за мене. Прашувте во подрачната единица за земјоделство, кој е проблемот? Прашуваме таму, тие вика, ќе биди, без гајле биди не се секи, ако ќе зема сите, ќе земи шите. Сите на секој 3 месеци, 4 месеци, сите зема субвенци, појди на банка, пак за мене нема субвенци. Колку ви должи државата? Па, од прилик околу 2500 евра се насе ми се збира. Сакате да знае јавноста за тоа? Да знае јавноста, да знае целува јавност, цел свет, нека знае. Вие сте член на СДСМ? Член сум на СДСМ. Јас во партија да го пријави. Му кажа што се случуваше тогаш. Партија да рекува дека ќе го пријави тие, ама тој пред време мене ме пријави, па мене дојде полицијата, па мене ме го не ме малтретира. Не го пријавите ли во полиција кога дојде полицијата? На кој полиција да го пријавам, јас му кажа на полицијата. Јас иди редо да го пријавам дека криминал прави со подкуп на парите, а не тој мене да ме пријавува. Што ви одговорија полицајците? Ти не си тој што треба да кажи и да се тера службата. Јас му кажам, јас ја терам службата и вие да се терате службата и дека не правилно работите. Се случува ли на другите луѓе овде во селото да има проблем да нема платени? Има и такви, има и други луѓе, не сум само јас. Има и други луѓе што нема субвенции за мене. По такви закани што се по партиски линии или по други закани.